Света Тројца е прв православен храм на почетокот од општина Аеродром. Неговата изградба е во завршна фаза. На расстојание од 1 километар е малиот црковен параклис Свети Стефан. Речи си и да не е во секојдневна употреба. Црквата што се гради во руски стил е на само 500 метри. На линијата од северната страна на Аеродром има уште една црква, Свети Јован Крстител. Овде, во оваа општина, има уште неколку православни верски објекти, изградени или во градба во последните 20 години. Чаир е од другата страна, дел од градот Скопје со најмногу џамии. Според некои податоци ги има 21 или 22. Најголем дел се древни исламски верски објекти, но и тука последните години се градат нови. Меѓу нив е изградбата на еден од најголемите исламски центри на Балканот. За што служат верските објекти? За потребите на верниците или како символ за маркирање територии? Точна и официјална статистика на бројот на верски објекти во Македонија во овој момент нема. Најверодостоен е еден регистар на Комисијата за односи со верските заедници според кој во 2011 година имало 1842 цркви и 580 џамии. Денеска, 6 години подоцна, таа бројка сигурно надминува над 2500 верски објекти. Кому му служат? Кој ги гради и зошто? Најдобар одговор треба да дадат верските представници. Добре, Вие се Тодоров. Како сме, Маријан? Добро, вие. Поздрав, Фатмир Зеини од Исламската верска заедница. Сега да ја прашам, дали според вас во Македонија има доволно верски објекти? Па, според сите статистики има доволно верски објекти и од христијански и од муслиманска вероисповест. Генерално видено има објекти и од исламската вероисповест, но исто така и од христијанската, но по потреба може да има и повише. Ние ќе зборуваме малку повеќе околу тоа дали изградбата на верските објекти е потребна во таа експанзија, дали тие значат потреба духовна на верниците или пак нешто друго. Меѓутоа сакам претходно заедно да погледнеме едно видео, да видиме дали секогаш и секаде или не секогаш и не секаде изградбата на верски објекти представува некаква бариера, поделба, причина за раздор или пак има примери во кои што изградбите на верските објекти или самите верски објекти представуваат некакво заедништво за верниците, иако се од различна вероисповест. Верските објекти може да се честа причина за конфронтации, но не секогаш и не секаде. Тие се предмет на поделби и извор на несогласување. Има ли иста страна кога станува збор за изградба на различни верски објекти? Верската коегзистенција имала длабоки корени во Македонија. Колку длабоки? Каде се тие? Стоби, еден од најстарите археолошки локалитети, позициониран некаде централно во денешна Република Македонија. Добар ден, здраво! Добар ден, повелете, добро дојдовте во Стоби. Веројатно, може да понуди некаков одговор. Здраво! Здраво, како сте? Добри? Добро, вие? Ние ги бараме корените на меѓуверската коегзистенција, велат тие треба да бидат тука некаде. Значи, па да, 4-тиот век од новата ера представува период каде што во античките градови на Медитеранот имаме една ситуација во која што коегзистираат
или живеат заедно припадниците на повеќе различни религии. Таквата слика, значи, на верска коегзистенција имаме и во Стоби во 4 век од новата ера. Иако историските околности ги менувале состојбите, сепак археологијата потврдува дека во еден временски период овде заедно функционирале еврејска синагога, римски пагански храм и рано христијанска базилика. Храмот на Изида, значи како еве да речеме најстар религиозен објект што го имаме во Стоби, се наоѓа на долната тераса или во југоисточниот агол на градот. Во истиот тој период, во 2, 3 и 4 век, на северната страна од градот, во дел од една поголема куќа искористен за синагога, значи преадаптиран за потребите на еврејската заедница. Некаде почнувајќи од 380 година од императорот Теодоси, кога го прогласува христијанството за официјална религија на империјата, христијанството доживува многу поголема експанзија и постепено паганското население конвертира во христијанство и затоа се зголемува и потребата од религиозни објекти. И затоа не случајно во Стоби имаме 6 базилики. Денес, 17 века подоцна, приказните за верските храмови се слични, но има и примери кои даваат друг поглед и друга димензија. Примери кога тие не се во функција на некаква доминација. Цвегор е село во Делчевско, на крајниот исток. Денес овде живеат речиси 100% православни христијани. Сами почнале градба на црква за која имаат потреба, бидејќи црква во селото претходно немало. Интересен е фактот што објектот се гради само 50 метри од остатоците на некогашната џамија, која по 1956 година е оставена на забот на времето, по масовната миграција во Турција на дотогаш доминантното турско муслиманско население. Уште за нас е џамија. Макар џамијата нема само минарето, ама за нас е џамија. Постои како џамија. Не ни смета, што ни смета? Не ни смета ништо. Ако иска нека доат, нека поправат горе минаро и да си достане успомен тоа. Од самата старост на објектот е дошло до распаѓање. Летос ке тие доаѓаат ни тука турци, вика, ние ќе си градиме поново. Ако го градат, не го градат, те им го. Кој го сопира? Никој. А те си нашата црквичка. Што ја прави оваа приказна поразлична од другите? Мотивот. Мотивот на цвегорци да го зачуваат споменот на некогашните нивни соседи муслимани. Това е дел кој се води и ден денеска се води на муслиманската верска заедница и така наша согласност беше ако го изградат, ние да се грижиме за објектот, пошто това ќе биде историско место. Тука не може ние да оспориме дека не са живеали турци, а ние колку имаме јас сознание, нашето население никој не са имали нешто лошо со турците, имали са соживот. Доаѓа и са многу поносни кога видат дека е сочуван номинарето. Црквата од едната страна и вакувскиот исламски имот од другата. Сакаат дури да го поврзат, да создадат заеднички простор. Има тука бунар кој се вика џамиски бунар. Чисти го доле, спадах 8 метра доле и чисти бунаро е чист. Само да се постави пумпа. Они сакаше околу него летниковец да има тие работи, патеки заградено и како парк. Уедно ние ќе уживаме у таа убавина тука у селото. Иако приказната е заснована на легенда што се пренесува од колено на колено. Хаџидургут џамијата за Охриѓани е символ за верски соживот. Наводно било црква згода некогаш. По мене потребно тоа. После изградиле џамија, ама џамијата им паѓала. На некој му се сонило човек тоаш дека мора да ставите крст горе за да не паѓати, така е народното предание. Нема автентични или научни потврди за потеклото на нејзиното народно име, но сите ја знаат како крст џамија. За ова свето нешто е вистина, нема грешка, ама зашто го викаат крст џамија не знам. А иначе крст џамија го викаме ние, народот вака ми се од име низ градот. Па имало некој крст горе, во џамија, затоа го вика крст џамија. Скроз горе имало крст. И толкувањата се различни за символот кој изградил легенда. Мислеа сите дека имат крст голи. Ама не беше тоа крст, некој амблем тамка со птица.
Ама тоа останало од век и веков. Горе онај крс. А едно дете не веруваше, ама крс е. Многу е слике летно време кога идат туристи. Секој може да го гледа од свој агол, но сите го чувствуваат како дел од заедничкото културно-историско наследство. Некои православни тука и се крстат, кој е поминува. Кога прозорците не нудат никаков светоглед, тогаш и суштината ја губи смислата. Страшно е за децата. Трчат таму, играт си, а одгоре само паѓат очи. Хусам Медин Пашина џамија или Свети Илија. За Штипјани денеска не е ништо од тоа, освен обично свето место. Ни џамија е сега, ни турци доваѓат, снимат. Наши доваѓат, снимат и сега не се знае какво е. Дали е џамија, дали е црква. Интересно за овој објект е тоа што не познава конфесионална припадност, односно подеднакво е посетен како од христијаните, така и од муслиманите, а секако пред Втората световна војна и од членовите на еврејската заедница, кои што на овие простори биле многубројни. Дали светоста се препознава и во неуспешните обиди за присвојување на овој историски објект, оставен на забот на времето. Ничии, а сечии. Ние, нашите православните стават клjuč, дојдат муслиманите, скршат клjučо, они си стават. И се е така. Распаѓа се, ќе утепе некој дете. Овде се запишани имињата на неколку муслимани од Ресенско кои на еден или на друг начин помогнале во уредувањето на манастирскиот простор и неговата околина. Благодарноста за нив останува запишана во историјата на манастирот. Брајчинскиот манастир Света Петка има 6 вековна историја. Во него се испреплетени многу настани. Од селото сите кои ќе има потреба се береме, заеднички работиме, одржаваме кои со работа, кои со пари, кои со волови, нашите селеници од странство. Може би мал, за многумина може би и незначителен. Може би за преспанчени ништо невообичаено. Сепак, помошта од нехристијаните во воздигнување на ова светилиште е белег на неговата понова историја. На само 2 километра подолу чека слична приказна. Во Наколец денес живеат 80 на христијани и двојно повеќе муслимани. Тие имаат една џамија и едно поново теки. Православните имаат 3 цркви. Една од нив е нашата приказна. Повлекувањето на водите на Преспанското езеро во 70-тите години го отворило и предизвикот да му се помогне на храмот Свети Никола. Тоа била една општа граѓанска акција во која никој не гледал на верската припадност. Помошта, односно несебичната помош на муслиманите, останува запишена во историјата на овој храм. Водата траеше до некаде 73-4 година. Се донираше, направени се овие огради, после тоа направен е овој тремо. Оваа црква веројатно не е неопходна за овдешните православни, ако се гледа низ призмата на верските потреби. Но нејзиниот опстанок и покрај тоа што некогаш била потопена во Преспанското езеро, ги донесе на иста страна и христијаните и муслиманите. Чиме црква, џамија лошо нема. Фактички во сите цркви и во Брајчино, значи и во Дупени се има изградено една црква, каде и јас учествував во кровот, бидејќи бравар сум по занет. Зошто да не? Во Македонија има многу. Некои велат над 50 заеднички свети места. И тие никој не ги гледа како маркери на нечија територија. Сега, пораката на ова што е снимено е дека можеме едни со други и дека не секојаш верските објекти треба да се доживуваат и како маркери на територијата, но што да правиме? Денес, кога говориме за православни христијани или за муслимани,
ние говориме и за тоа дека еден најголем процент од православните христијани во Македонија се македонци, најголем процент од представниците на исламската верска заедница се албанци и мислам дека судирот не е толку на тој верски аспект колку што е на националниот аспект, пошто гледаме колку актуелни се и денес тие нешта. Целиот контекст кога треба да живееме заедно, треба да си го организираме начинот како тоа да го правиме, на вистински начин. И додека тоа не го направиме, ќе се случуваат нешта кои се спротивни од ова што го гледаме. Значи, човекот е битие кој има повеќе идентитети. Значи, јас како православен христијанин сум и македонец во исто време. И сега јас не можам да го укинам тоа што сум македонец затоа што сум православен христијанин. Иако тоа што е верскиот аспект кај мене е многу побитен од тој националниот, но и националниот е битен. И сега ние треба да го организираме ова наше заедничко живење на овие простори со нашите сограѓани албанци па и со останатите на вистински начин. Мислам дека досега тоа не успеавме да го направиме како што треба и затоа има и доста конфликти. Ова што предмалку огледавме и оние изјави на луѓено кои навистина се позитивни, се можеби вовед во тоа дека треба да направиме некој начин да промениме нешто, малце подлабоко, посуштински, да разгледаме и да најдеме модели како на вистински начин да го организираме нашето живење на оваа територија и како муслимани, и како христијани, и како албанци, и како македонци, и како членови на сите верски и национални заедници. Можете ли овие пораки кои што ги видовме на луѓето да бидат пример за еден поопшт, поширок спектар на размислување во Македонија? Да, ова е уште еден аргумент дека во оваа земја и во овие краишта се живеело и порано и ќе се живее и ден денеска и ќе живее и понатаму. Значи, сите овие снимки што ги видовме, тоа значи дека нашите верници муслимани, па и верниците христијани, без разлика од која страна на државата живеат, тие живееле порано и ден денеска тие го искажуваат тоа дека нашите татковци, нашите стари го имале и претходно тоа живење, а ние сега како млади треба да го продолжуваме тој живот и тој соживот заедно со нашите комшии без разлика од која религија тие ќе испаднат. Се согласивме, условно кажем дека верски објекти има доволно, веројатно некаде има и повеќе потреба, некаде и помалку. Меѓутоа, дилемата која што е во јавноста и во која што обработува ни оваа емисија, дали тие се идејата за нивна изградба е маркирање на територии или не? Тоа е многу генерален и по мене крајно проблематичен став дека се секогаш маркери. Можеби некои објекти се маркери. А и тоа е проблематично, се зависи од кој аспект се гледа. Значи, според мене, ако гледаме објективно, секој верски објект е објект што треба да се собере верската заедница, односно духовната заедница. Тоа е целта на тој објект. И доколку верскиот, духовниот начин на доживување на постоењето на нашиот живот се негува на вистински начин, тогаш дури и оние верски заедници, верски објекти што се изградени како маркери, би можеле да бидат магнети кои ќе не привлекуваат и кои ќе отвараат можност за еден вистински диалог помеѓу нас, па и препознавање на некои вистински вредности и вистини кои ги споделуваме како христијани и муслимани. Зошто да не? Апсолутно не. Исламот е универзална религија и никогаш нема да претендира и ни претендира да забележува територии со верските објекти. Верските објекти било каде во светот, па и во нашата земја, тие се градат по потреба на верниците, а никогаш не за забележување на територии. Што мислите, кој инициира изградба на толку верски објекти? Самите верски заедници или некој друг? И исламската верска заедница, но и иницијативниот одбор на местото кај што има потреба за изградба на верски објект. Верскиот објект, ако го нема во некое место, без разлика од која страна на државата ќе бидат, тогаш иницијативниот одбор на граѓаните верници, тие ќе поднесат барање до муфтиството од кое место треба да биде, потоа тоа барање исламската верска заедница треба да ја разгледа. Ако е потреба на тоа место и има верници кои што немаат верски објект, тоа баш
се почнува со иницијатива за изградба на верскиот објект, односно на џамијата. Значи, верските заедници сепак на крај одлучуваат дали ќе се гради верски Така е, дом? мислам истиот е принцип и во Македонската православна црква Охридска архиепископија. Значи, потикот за градење на верски објект може да дојде од горе, односно од епископот, од епархијата или од доле, мислам, од потребата на самите верници. И сега, ако во верниците во некое населено место дојдат до сознание дека имат потреба од верски објект, тогаш се формира иницијативен одбор и тие одат до епархијата, до епископот и ја поднесуваат таа молба. И доколку тоа е оправдано, тие добиваат благослов за градба. Верските објекти исламската верска заедница ги прави таму кај што има верници. Во тие места кај што немаме верници и немаме потреба да изградиме ние верски објект, бидејќи верските објекти не ги правиме ние само пример за излог или за маркетинг како музеј, се прават за верниците, се прават за муслиманите кои што тие ќе ги обават нивните ритуали и нивните молитви. Изградба на еден верски храм бара финансиски средства. Кој најчесто ги финансира верските објекти? Во контекст на православното христијанство, кога едно население од православна христијанска вероисповед ќе дојде до сознание дека во местото каде што живе има потреба од молитвен дом, од црква, од храм, како сакате, има повеќе термини за тоа. Значи, иницијативата тие подигнуваат и во најголем процент тој храм, тој молитвен дом се гради од доброволните прилози на луѓето, на православните христијани, кои имаат потреба да изградат простор каде што ќе се собираат и каде што ќе може да го живеат својот молитвен, духовен живот како православни христијани. Сега, многу често, значи, имаме и луѓе во православното христијанство, ги нарекуваме ктитори, значи тоа се луѓе кои имаат повеќе средства, значи, и тие на еден начин помагаат исто така во градењето на тие верски објекти. Се разбира дека во градењето на верските објекти помага и Македонската православна црква како институција сега. Откако ќе се формира иницијативниот одбор и ќе се даде дозвола и одлука од исламската верска заедница за изградба на џамијата, тогаш финансирањето е преку самите верници. И тоа оди со блокчињата кои ќе ги дава ИВАЗ и тогаш се дава информација по сите џамии во Скопје, например, ако се гради џамијата или надвор Скопје, и тогаш се информираат верниците муслимани и целото финансирање на џамијата оди преку верниците и така натаму. Има ктитори во посебни, како што има во православието, некој сам да сака да изгради џамија? Да, има. Има такви титори што помагаат и има иницијатор кој што сака тој сам да го изгради џамијата и такви случаи ги има во Македонија. Отец, кој е мотивот на еден ктитор да изгради еден верски објект? Сега не можам да говорам за мотивите на ктиторите. Има разни мотиви и од ктитор до ктитор се надевам дека и мотивите се различни, но генерално кога некој човек сака да изгради верски објект, длабоко верувам дека тоа е духовно мотивирано. Значи, човек однатре има потреба да благодари на Севишниот, на нашиот Бог, на нашиот Творец, и таа благодарност може да се изрази на многу начини, но еден од начините е да се изгради верски објект. Честопати некои велат некои градат верски објекти за да искупат своји гревови. Таквиот став во православното христијанство е неприфатлив затоа што има кој ги откупил нашите гревови и има начин како ние се очистуваме од гревовите. Тоа е откриено и запишено во Светото писмо и се знае целиот процес, а градењето на црква, односно на верски објект, на храм нема врска со тоа. Значи тоа е чин на благодарност. И оној кој не го разбира ова во овој контекст, тогаш тој не ја разбира ни верата. Мотивите кај нашите верници муслимани е тоа дека тие убедливо веруваат во пораките на пророкот Мохамед алейхи салату веселам. Бидејќи кога еден човек е верник и тоа богобојазен према Господ, тој знае дека еден ден ќе го добие наградата од Бога, односно од Аллах Джелешану. Затоа, според прописите и пораките на пророкот Мохамед, кој што вели кој ќе биде себеб
или тој што ќе иницира за изградба на еден верски објект, односно џамија, ако тој биде прв, на него Господ во тој свет ќе му направи исто така една куќа, бидејќи тој се потрудил да направи Аллахова куќа во овој свет и на него за награда ќе му биде и во тој свет, и тоа е најголемиот мотив што верниците помагаат и даваат и донираат за изградба на верскиот објект, односно џамија. Тие објекти остануваат на исламската верска заедница и на Македонската православна црква, така? Од првин земјиште се префрлува во името на исламската верска заедница, односно се запишува како вакуф, потоа одат другите работи, административни работи за џамијата и почнува со изградбата нормално со земјена дозвола од ИВЗ, па и од локалните власти. Ако гледаме како верници, онака најдлабоко, најобјективно, се тоа што е околу нас не е наше, тоа е него, на нашиот Творец, нашиот Бог. И всушност ние кога градиме еден молитвен објект тамо каде што ќе го славиме неговото име, тамо каде што ќе се поучуваме во неговата вистина, тоа што е негово не му го принесуваме. И всушност верската заедница функционира како институција во тој контекст. Сега ако кажеме дека тие објекти припаѓаат на МПЦ, всушност припаѓаат на институцијата на Македонската православна црква Охридска архиепископија во контекст на тоа што таа е на еден начин институција која правно ги поседува и има одговорност за нив. Дали верските заедници МПЦ и ИВЗ можат сами да најдат начин да превенираат некаде ако треба да се изгради верски објект па се појави конфликт, дали тој треба да се гради таму па да се најде некаков? Ова е хипотетичка ситуација, можеби треба да говориме за конкретна ситуација. Но ако говориме хипотетички, значи Македонската православна црква е поделена на епархии. Секоја епархија има свој возглавител, односно епископ, што значи надледник, надзорник кој го надледува духовниот живот на таа заедница. И сега епископот заедно со своите свештеници и со народот Божи, доколку има потреба од градење на верски објект во тоа населено место, тогаш се добива благослов за изграда, тоа нема никаков проблем. Доколку има некаков проблем, тогаш тој проблем се решава. Исто така, ИВЗ, ако евентуално се случува некој конфликт, таа е спремна да се работува, како што и во конфликтот, сега да не се вратам назад, од 2001 година, кога се изруши Листочкиот манастир, поглаварот ИВЗ го осуди тој чин, но после тоа им даде поддршка за изградење на тој манастир или црква во Листочкиот манастир. Друга работа што сакам да истакнам, исто така ИВЗ е спремна во селото Лажици, Битолско. Имаше порано еден конфликт, кој што во тоа време имаше дозвола од локалните власти, па потоа се промени власта, па беше одземена дозволата, но исламската верска заедница и ден денеска стои во ставот дека тоа земјиште што е наше од ИВЗ Ваковско е спремна да го даде еден дел од тоа земја за да се изгради и црква и џамија. Значи, прашањето беше токму во овој контекст. Можат ли тие прашања да ги надминат самите верски заедници? Можат и мораат. Затоа што духот на целиот овој разговор, а се надевам и на целиот овој проект што го правите, е во тој контекст да разбереме реалноста дека ние живееме заедно на овој простор. И ние мора да се договараме како заедно да живееме на овој простор и во тој контекст како заедно да ги уредуваме тие нешта, а и како заедно, како верници, како плод на нашата вера, тој плод да ни помага всушност и во градењето на тој заеднички живот. Статистиката вели дека на 850 граѓани во Македонија има по еден верски објект. Тоа е веројатно далеку над просекот на потребите за остварување на верските права. Особено ако се има предвид дека според истражувањата над 60% од населението во верските објекти влегува само еднаш месечно или неколку пати годишно. Не верувам да обележува територија, пошто народот е бара во близина да има црквички, да има манастири и така натаму. Може да се каже дека има, ама никогаш не е на одмет да има повеќе. Има, ама и нема. Доволно би било ако се
тие започнатите да се изградат и да се градат поново други. А додека не се изградат започнатите, не би требало да се града. Не се премногу зависи од која вера, верските објекти. А има и премногу кои се на секој корак и во згради, на тавани, на ме разбирате што сакам да кажам. Мора се гради. Вера бара. Секоја вера, своја вера, така. Тоа е еден вид политика. Мислам дека малце претерано. Морам да кажем дека муслиманите позрели испадна од нас со тие градења објекти и почитување на тие верски објекти. Они многу повеќе ги почитуваат тие објекти. И кој било сиромаштија се градиле. Значи духовноста ги терал да градат. Исламски или христијански или католичка не е важно, треба за народот. Друго е дали тоа се користи или само се прави, тоа е друго. Или друго е за пропагандни цели. Изградбата на верски објекти постојано е предмет на дилеми. Дали бројноста ја нагласува вербата во Бога? Дали нуди сигурна подкрепа на разнишаната доверба или пак потребата е потврда за доминантноста на една религија? Или пак едноставно го отсликува религискиот плурализам? Постоечките храмови се доволни. Зошто верските заедници градат и натаму? Очигледно дека имат некои нивни интереси. Сметам дека тоа е мотивирано со цел да покажат дека се присутни на теренот, дека сакат да станат некој фактор во општеството и дека еден ден ќе истапат со други некои барања кои што ќе водат кон тоа овој сега тој меки секуларизам што го имаме да биде уште помек. После 90-тите години некако започна еден поинтензивен процес на изградба. Зошто? Најверојатно настана еден поголем вакуум во смисла дека не достига такви објекти и некоја потреба, као условно кажано, од народот, затоа што за многу кратко време бројот на верници, условно убедени верници, условно оние кои што ако негде, да пример, пред 90-тите години тој број се движи еден релативно мал процент, 30%, кај младите негде околу до 10%, за да многу кратко време доста тој процент се практично станува 5-6 пати повеќе. Тоа го наметна самиот тој чин дека ете и мора да се градат објекти. Ако вие градите црква на секој чекор, ако поставувате крстови на секој рид, ако вашите минариња се толку високи што ги допираат облаците, јас не гледам друга логика освен дека е тоа порака дека таа територија припаѓа на одредена верска заедница. Бидејќи навистина никој не може да ме убеди дека со тоа вие станувате поголем православец или поголем муслиман со тоа што имате поголем крст или поголемо минаре. Најверојатно верскиот објект символизира, барем ја символизира таа територија дека во неговата близина живее едно население од таа вера, не? И тоа значи едно, иако тоа одбележување на територија малце е грубо, во груба смисла, но верскиот објект се смета дека ако дојде некое време тој да се, например, да се урива, да се отстранува е многу тешко. Тоа говори за една поширок контекст и црквата, верските организации тргнаа во еден поход, не како би го нарекол, да има се повеќе верски објекти и тоа значи дека и тие добиваат на некое значење. Изградбата на верски објекти е комплексно прашање. Знаете, едно се потребите на граѓаните, на верниците, на припадници на одредена вероисповест, едно е потребата на самата верска заедница, а трето е интересот на државата. Значи, сите тие фактори мора да се почитуваат и сите тие три мора да се усогласуваат. Таа потреба е главно содржана кај оние кои што живеат на таа територија. Значи, почитуваат таа потреба и не треба таа да биде по секоја цена стимулирана или наметнувана однадвор. У основа се потекнува од граѓаните, од верниците. Ако ви живеете во едно село кај што има 1000-2000 луѓе, ако тоа село нема верски објект, нормално дека ќе се јави таква некоја иницијатива. И нормално е таа да биде прифатена, да се најде решение за изградба на верски објект. Меѓутоа, ако се оди во некоја крајност, ако навистина се градат верски објекти каде што реално нема потреба,
тогаш значи дека во игра влегуваат некои други фактори, односно нечија желба да биде поприсутен на тој терен и да ја прати она порака за маркирањето на териториите. Желбата на донаторот, условно кажано, дека сакам да имам тука објект, црковен објект или односно верски објект, би требало пак да биде во една елементарна координираност со оние кои што живеат на тој простор. Не треба вие да наметнувате по секоја цена на еден простор. Имало тоа во нашите градови во поново време такви случаи што не е добро за мене, според мене, не. А верските објекти ги финансираат они кои што имаат интереси за тоа да постои одреден верски објект. Вообичаено се кажува дека нив ги финансираат верници со нивни донации од лични средства. Сигурно е дека и така. Меѓутоа, сведоци сме дека и не е секогаш така. Дека како финансијар на верски објекти се јавуваат и државата, се јавуваат и некои странски фактори, се јавуваат бизнисмени. Значи, сите тие имаат некои интереси зошто помагат финансиски да се направи некој верски објект. Парите, средствата кои се донираат мора да имаат една јасна препознатлива од каде потекнуваат. Инаку тоа може да биде доста незгодно, не? Да некој од некаде од каде, па сакам да имам, односно да по секоја цена бара да се изгради еден објект на одредена територија, што не е добро, не. Затоа што ова е релативно мала територија, не е доволно за вие не можете па се на секои 100, 200, 500 метра да имате верски објект, што не е ова. За една мултикултурна, мултирелигијска ова не е добро тоа. Верските заедници се првенствено тие кои што мора да најдат решение во случајот овака. Бидејќи тој е врзан со верски обележја, со верски символи, со верски објект и тие мора да бидат тие што ќе се договорат како да се избегне уште подлабок конфликт. Ние живееме заедно. Просторот, како би рекол, звукот кој што го слушаме или просторот, не треба толку да биде символизиран да нам не оптоварува како поединци, што нам ни создава кај некој создава и проблеми. Ние, со оглед на тоа дека исселувањето продолжува, дека нашето население е се помалку, ќе дојдеме во ситуација да станеме држава која што има најмногу верски објекти по минимален број на жители, односно во тие храмови нема веќе да влегува никој. Ќе останат само како споменици на едно време. Истата страна е балансот меѓу потребата и желбите. Истата страна е веројатно и функционалноста наспроти бројност. Истата страна мора да биде верскиот наспроти интересот на политиката. Него може да го одредат само верските заедници преку заеднички искрен пристап. Останете во добро. Ви најавувам една поинаква, иста страна за следната сабота.